Протести на улиците на Сао Пауло откако Сенатот гласаше за суспендирање и за изведување пред суд на бразилската председателка Дилма Русеф поради обвинувањата дека го лажирала државниот буџет за да биде избрана. Во меѓувреме, привремениот председател Мишел Темер побара поддршка за неговата влада на национален спас. 75-годишниот Темер сега се очекува да води најголемата економска сила во Латинска Америка кон попазарно ориентирана политика. Тој им порача на бразилците да имаат доверба дека ќе излезат од сегашната криза предизвикана од лабоката економска рецесија, политичката нестабилност и корупцијските скандали. Но протестантите во Сао Пауло не му веруваат на Темер. Голпи, сивил, Државен удар. Денес на капитализмот не му треба оружје, ниту пак треба да имате доволно војска. Се што треба е антидемократско судство. Затоа и се случува ова, вели Витор Рейс. Други демонстранти држат огромен транспарент на кој пишува Темер никогаш. Луѓето кои се на улица покажуваат кој командува. Луѓето командуваат и покажуваат дека не сите се согласуваат со привремената влада. Таа влада не е избрана, вели Летиција Виола. Кризата во Бразил донесе драматичен крај на 13-годишното владење на Работничката партија, која го искористи бранот на популистичките чувства што ја зафати Јужна Америка, почнувајќи во 2000-та година, и овозможи генерација левичарски лидери да го искористат извозниот бум во регионот за да ги спроведат своите амбициозни социјални политики. Но како и другите левичарски лидери во регионот, и Русеф откри дека незината партија, по 4 последователни мандати, веќе ја нема довербата, особено поради тоа што цените на основните артикли падна, а незината влада не успеа да го одржи економскиот раст. Згора на тоа Русеф, која на функцијата дојде во 2011 година, се соочи со корупцијски скандал, пошто политичката опозиција реши да ја собори. По незиното суспендирање, Темер веднаш наименува нови министри, најавувајќи дека сепак ќе ги задржи популярните социјални програми, кои се белек на Работничката партија на Русеф. Неговиот кабинет има 23 министри, односно една третина помалку од кабинетот на Русеф. Темер, кој е професор по уставно право и кој со деценије во бразилскиот конгрес, се сочува со значајни предизвици за да извлече деветата најголема економија во светот од најлошата рецесија од големата депресија и да намали огромната јавна потрошувачка. Тој како министер за финансии го назначи поранешниот гувернер на Централната банка Енрике Мейрелес, кој како прва задача ќе има да го ремонтира скапиот пензиски систем во Бразил. Првата жена председател на Бразил, 68-годишната Русеф, која за време на воената диктатура од 1964 до 85 година беше мачена, е обвинета за свесно местење на буџетот за да го прикрие големиот дефицит. Таа се брани дека тоа го правеле и нејзините предходници, оти за тоа никој не одговарал. Русеф повтори дека е жртва на државен удар, организиран од Мишел Темер.